Никој нормален нема да дебатира за македонскиот јазик. За разлика од премиерот Зоран Заев, претседателот Стево Пендаровски со многу пожестока реакција за тврдењето на бугарските академици дека македонскиот јазик е бугарски напишан на српска плоча. Пендаровски вели македонскиот јазик како и нацијата постојат, а дека убедување во такво нешто би било губење време. Кога тогашна Југославија беше членка на Обединети нации и во личната карта на секоја земја членка на тогашните Обединети нации стоеше уште од 74-та година и македонскиот јазик. Значи, тоа е апсолутно неспорна работа и ја стварно мислам дека би губеле време да се убедуваме дали нешто постои или не постои. Тоа постои, исто како што македонската нација е факт и околу тоа никој нормален во нашава земја нема да дебатира, ниту да потпишува договори со било кого. За разлика од шефот на државата, шефот на владата најави дека низ пријателство ќе се бараат решенија. Бугарија е европска земја, таа е голем пријател на Република Северна Македонија и на македонскиот народ и на сите народи кои што живеат во Република Северна Македонија. Јас верувам дека низ разговор, низ дијалог ќе изнајдеме решение и на ваквите прашања, затоа што се чувствителни, сензитивни се. Идентитетот е филинг, е чувство. Тоа не може никој да го промени. Официјален став од владата сѐ уште нема, а на Фејсбук реагираше министерот за надворешни работи Никола Димитров. Тој порача дека јазикот е македонски, но повторно ја спомена и заедничката историја. Истата, според членот на македонскиот тим на заедничката македонско-бугарска комисија за историски и образовни прашања Ванчо Ѓоргиев, е периодот кога Македонија била под окупација на Бугарија. Прифаќање на периодот на заедничка и испреплетена историја што ги поврзува бугарскиот и македонскиот народ, но и сегашноста. Македонски народ што говори македонски јазик. За овој процес да успее, ни треба страните да имаат мудрост и деликатност, големина во разбирањето и почитувањето на грижите и достоинството на другиот. Бугарскиот амбасадор во Македонија, Ангел Ангелов, вели за Софија јазикот во Македонија е оној од декларацијата на бугарскиот парламент, со која се бара неспоменување на македонскиот јазик, а не ставот на бугарските академици. Денеска во Скопје беше членот на БАН, Александар Герганов, кој покрај барањата на новинарите одби да даде коментар. Претседателот на МАНУ во заминување Таки Фити пак порача дека немало прашање за кое не можеле да се договорат со своите бугарски колеги.